Американски искуства со примена на лимфна дренажа се пренесуваат на македонските терапевти. Целта е да се прошири овој ефикасен метод кој за пациентите ќе значи побрзо намалување на отоците, но и помала болка. За таа цел Сдруженијето на физиотерапевти на Република Македонија денеска во Битола во соработка со Високата медицинска школа организираше советување за 60 на физиотерапевти од целата држава. Примерна третман во тој случај со примена на лимфна дренажа е еден многу специфичен метод кој што е многу ефикасен во тој третман и ќе направи и презентација на примена на кинезиотерапи во третман на таа патологија. Методот на примена на лимфна дренажа го презентираше Беате Карија, терапевт од Соединетите Американски држави со германско потекло. По 54 годишно искуство како терапевт, таа вели дека е многу важно и пациентите да имаат проактивен однос кон третманот, со цел да се постигнат подобри резултати во лекувањето. Да, лимфната дренажа, значи кога имаме отечен злоб и ако движиме и го раздвижуваме без лимфна дренажа, тогаш ќе има болка во пациентот и тоа не е баш пријатно чувство. Тоа е како први направиме да лимфна дренажа, го изтренираме убаво и ќе биде олеснато движењето и многу пријатно за самиот пациент. Физиотерапевтите сметаат дека овие методи ќе најдат голема примена и во Македонија. Многу битна работа, зашто помага во лимфоедеми, значи на различни начини, мислам, методи. Денес е еден од значи, еден метод ќе ни представи Беате, добро е да го видиме. Со ваквите методи треба да се подобри третманот на ортопедските пациенти.